Од која страна да се гледа, во Скопје, градот растегнат низ котлината на реката Вардар, доминира зградата на новиот радиотелевизиски дом. Од овде, низ етерот, со тони со слика, скоро едно деноноќие тече најразновидна програма. Почнува да се емитува точно во 5 часот наутро. Зборува Радио Скопје. Зборува Радио Скопје. Радио Телевизија Скопје, Радио Скопје прва програма на средни бранови од 241,5 и 370,4 метри и во стереотехника на ултракратки бранови од 92,3, 93,3 и 97,3 мегахерци. Почитувани слушатели, добро утро. Денеска е 2. ноември 1988 година. Според датумот треба да биде студено, но метеоролозите ветуваат дека денот ќе биде убав и сончев со температура до 8 степени. Но оние што се веќе на своите работни места им пожелуваме пријатен работен ден, а оние што се подготвуваат да тргнат на работа, накусо да ги информираме за позначајните збиднувања во земјава и во светот. Тоа е зародишот на обичен работен ден во Радио Телевизија Скопје. Обичен, тоа значи разновиден, динамичен, нервозен, преполн, напрегнат и сето тоа во скоро 24 часа, кои сепак изгледат недоволни да се емитува, сними, монтира, напиша, сето она што за тој ден е планирано, што треба и што мора да оди на програмата. Како и продолжувањето на ирачко-иранските мировни преговори во Женева. Првите вести поминаа. Екипата новинари, техничари, спикери продолжува со својата работа. За тоа време просториите на радиотелевизија се исполнуваат совработени. Се вршат првите договори за денот, првите радио и телевизиски екипи одат да ги покријат дневните настани. Во последно време посебно многубројни и значени. Во заднината на таа вистинска врвулица, во студијата на радиото, атмосфера на релаксација. Снимаат танцовиот и големиот народен оркестар на радиотелевизија Скопје. Джез и танцова музика и мелозвучниот светски познат македонски народен мелос. Два музички света, по корените и по содржината далечни, по квалитетот блиски. Ги изведуваат два врвни ансамбла. Танцовиот добитник на највисоките награди во земјата и на меѓународни фестивали и народниот кој низ сите континенти ја прочу неповторливата убавина на македонската народна музика. Часот е 11:30. Мирната атмосфера од овие студија во другите е заменета со посебна живост, што и прилега на жива програма, каква што е контактната емисија на првата програма на радиото од 9 до 12 на македонски јазик. На втората програма е емисијата на албански јазик, која по еден сат ја замени иста таква, но на турски јазик. Се повеќе живите програми стануваат со моментален, непосреден контакт со слушателите, контактни, во кои за одделни настани се информира од лице место. И додека радиопрограмата тече на два канала, непрекинато на телевизиските екрани одат емисиите од препладневната училишна програма. Во ИНГ размената, Евровизијата и Интервизијата нудат филмувани историји за настаните што во текот на денот се случија на разни меридијани. Се прави и прва размена на информации меѓу 8 телевизиски центра во Југославија за збиднувањата во земјата. Се изменуваат скоро 100 информации дневно, што потоа наоѓаат место во 5 информативни емисии на телевизијата. That's the only organization in the world which is showing that it's getting big.
За тоа време се врши монтажа на одделни емисии. Денеска се монтира една од епизодите на популярната серија «Македонски народни приказни». До сега се снимени 75 епизоди. Во нив на комичен начин, ни заплет, со јасна порака содржана во приказните што со години ги собирал Марко Цепенков, доминира народната мудрост, со која селанецот секогаш ја надмудрува власта. Во магнетоскопите пак репродуцирање на собствената програма. Во студијата снимања. Во едно од нив на големо се снимаат минутите кои часовите на истекот на ова 1988 година на гледачите ќе им ги направат повесели, побезгрижни, вистински новогодишни. Такви се музичките нумери, посебна е сценографијата, костимите, светлото. Камерите бележат гламурозност, а во режијата, од каде се координира и осмислува снимањето, работна творечка атмосфера. Ве молам, нека дојде пејачка. Вистински контраст на звукот и на сликата што доминираат во ова режија е соседната. Се снима сериозна музика. Динамичноста на кадрите од предходното снимање е земената со долги, бавни кадри. Се според музичката подлога. Часот е 18. Екипата што е снима оваа сторија забрзано се упатува кон телевизијата, кон студиото 5, за да не го пропушти започнувањето на скопската програма што се емитува на вториот телевизиски канал. Гледачите на главниот град на Македонија преку својата програма, во која и директно учествуваат со телефонски јавувања, дознаваат што се се случува во нивниот град. Не останува ниту еден дел од пулсирањето на Скопје, а да не биде забележан во двата неделни термина на емитување на оваа емисија. Еднаш неделно оди и програмата на градовите за актуелниот миг на повеќе градови на Македонија. Тоа со одделни информации ќе го одбележат и информативните емисии, посебно телевизиската Панорама, како и двата телевизиски дневника. Молите, иди! Последните подготовки на најгледаната централна информативна емисија на денот, Дневникот 1, се во полн ек. Се мора да биде професионално направено и новинарски, снимателски, и монтажерски, и реализаторски, и технички, за да и овој ден Дневникот го задржи полното внимание на гледачите. И овој пат тој ќе има продолжен термин, како впрочем што е и вообичаено во последно време, а го наметна исклучително интензивната обштествено-политичка активност во Југославија, како и настојувањата навреме и целосно гледачите да бидат информирани за настаните во земјата. Добро вечер, драги гледачи. И овој ден, како впрочем и многуте предходни, изобилува со исклучително значени настани во нашиот обштествено-политички и стопански живот. Председателството на Југославија на денешната седница со која председаваше председател Трајев Диздаревиќ ги разгледа основните аспекти на политичките и организационни подготовки на деветата конференција на шефовите на државите и владите на неврзаните земји, што во септември идната година ќе се одржи во Белград.
Според информациите од Гданск, во бродоградилиштето Ленин, изутрината е одржан собир на околу 10.000 работници по повод решението на владата на премиерот Мечислав Раковски да го ликвидира ова нерентабилно предпријатие. Решено е да не се штрајкува, туку со заеднички напори на дирекцијата, работничкиот совет, официјалните синдикати и забранетата солидарност да се побара пат за поекономично работење и спас на колективот од владиниот декрет за ликвидација. По дневникот се редат емисии планирани според програмската шема. На радиото и на телевизијата. На радиото низ етерот од емисијата за нашите сонародници во странство. Се шири таа се до Австралија и Канада. На третата програма, емисија од науката. И се така до утрешниот ден. До 5 часот наутро. До наредното... Зборува Радио Скопје. Зборува Радио Скопје. Се одново, но со нови содржини. Така оден на ден, 365 дена во годината, 2150 вработени на Радио Телевизија Скопје создаваат илјадници часови програма. Радиото над 14.000 часа годишно преку три програми. На два канали телевизијата емитува над 292.000 часа, од кои 129 собствена програма. Програма што покажува дека Радио Телевизија Скопје не е само најголем и најмоќен информативен систем, туку многу повеќе од тоа. Незините програми, действувајќи повеќе значено, остваруваат особено важни културни и образовни функции. Радио Телевизија Скопје е мултимедијски и мултикултурален систем од исклучително значење. Значење што го покажува и низ најразновидната меѓународна соработка, што овозможи таа да стане дел од светот за кој се повеќе се знае. За тоа придонесе и квалитетот што на повеќе фестивали во земјава и во светот е потврден со многобројни награди. Некои од наградените емисии ќе можат во рамките на вечерите на Скопската телевизија да ги видат и гледачите на Советската социјалистичка република Узбекистан. Поминете пријатни мигови со неа, драги наши пријатели.